Типските ученици растурија на државниот надпревар на електромашински собраќани училишта, освоија едно прво и 4 трети места. Најдобра на надпреварот со освоени 87 поени беше ученичката од трета година, Маја Николовска. За надпреварот се спремам в една недела, бидејќи целиот материјал претходно го имав стекнат, добро стекнат. Конкуренцијата беше голема, но сепак прашањата беа лесни, бидејќи се одвествуваа на моите знаења. Третите места ги освоија Трајче Нацев, Александар Дончевски и Кирил Мишев. Освоив третото место во профилот машинско енергетски техничар. Надпреварот се состоеше од два предмети, термотехника и хидропневматска техника. Надпреварот се состоеше од предметите електрични машини, електрични апарати, уреди и автоматика. На други надпревари не учествувано, ово ми е прв пат. Имаше од цела Македонија учесници на надпреварот. Образот на училиштето со освоено трето место го освои Спас Илиев во насоката техничар за компјутерско управување, но во негово отсутство зборуваше менторот. Ученикот полагаше по два предмети и тоа програмирање на компјутерски управувани машини и по предметот компјутерско управување. Овие награди се шанса повеќе за образовната иднина на учениците. И ова учество има возможува пред се дружење на учениците, а понатаму возможува сега со новите програми и да конкурираат за стипендија дополнително и парична награда. Инаку на надпреварот учествуваа 26 ученици од Штип, додека бројот на вкупни ученици беше околу 120.